Svakako neka, to se kriminalni strukturi i jedan od možnih motiv je presmetka da li vo самата нивна криминална група, дали со криминални структури од други криминални групи. Тоа, реков, ќе го утврди истрагата. Постоја и предходно вакви случаи кои што беа. Така да, вие знаете дека спроведуваме една обсежна оперативна активност, така наречен безбеден град, и таа активност е насочена токму кон такви криминални структури. Постојат разни анализи на целиот тој процес. Криминални активности и криминалци постојат во сите сфери на општественото живење. И задачата е на институциите да дадат одговор кон санкционирање на сите тие. Без разлика дали се тоа структури кои што припаѓаат на одредени институции или се криминални структури кои што исклучиво со криминал се занимаваат.